Забраната за движење во шума поради високите температури на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од една и решението за предвремено отпочнување на ловната сезона на дивеч под заштита, од друга страна, ги збунија и концесионерите и ловците. Па во основа, двете мерки останаа само на хартија, бидејќи на терен практично ништо не се случува. Поточно, ниту ловната сезона стартуваше два месеца порано од законски предвидената заради одстрел и намалување на бројот на дивата свиња поради појавата на африканската чума, ниту ловците започнаа со одстрел. Во Кочанската подружница на Македонски шуми Осогово се уште чекаат инструкции и се надеваат дека доколку се усогласат сите детали околу ловот, за неколку дена ќе организираат лов на овој дивеч на нивните ловни терени. Додатен проблем за кочанските ловци може да представува тоа што дивата свиња се насели во полските райони, каде поради земјоделските активности мощно комплицирано ќе биде организирањето на ловот. Ловци и земјоделци велат дека гледале по неколку диви свиња покрај реката Брегалница и во нивите каде оставиле траги од риењето и уништувањето на земјоделските култури. Инако се проценува дека во земјава има околу 8000 диви свиња, па дел од ловците стравуваат оваа мерка да не доведе до истребување на овој дивеч од ловиштата.